Основното училиште Марина Папиванова домаќин на обуката за наставници од оделенска настава од сите кочански основни училишта со своите подрачни училишта, како и училиштата од соседна Виница. Опфатени се наставниците кои што изведуваат настава од прво до трето оделение и истата се одвива по два дена за една група наставници. Обуката се однесува на формативното оценување со цел подобрување на квалитетот на наставата и квалитетот на оценувањето на учениците во основното образование. Станува збор за формативно оценување и сумативно оценување, како едно од носечките во комплексот на оценување, формативното оценување, методи, начини, техники како тоа да го правиме и какви инструменти за секој метод на оценување треба да користат наставниците, за да подобро, да биде поквалитетно и подобро и сватено и од родителите и од учениците, а во исто време да ги воведеме како да се оспособат наставниците, како учениците да ги воведат во самооценувањето и заедничко оценување, за да стане тоа дел од нив, да станат самосвесни за своето, за сопственото знаење и тогаш да можат да го прават и самооценувањето и заемното оценување или заедничкото оценување. Инаку, учениците од прво до трето оделение се оценуваат описно, а веќе во погорните оделенија се применува комбинираното оценување. Обуката ја реализира Бирото за развој на образованието, а истата ќе биде спроведена и во училиштата во другите општини.